ќе ја послушаме пораката која што испратија тејарчани, таа е иста како што испратија остатокот од граѓаните од Република Македонија, а тоа е дека ќе има во Република Македонија одговорна влада, влада која што ќе ги воведе демократските промени во државата, во Македонија ќе има влада одговорна, институции кои што ќе одговараат на потребите на граѓаните, во Македонија ќе има ново владино мнозинство.